Ви благодарам на сите за присуство. Еве, денеска е практично поставена мобилната подвижна болница од страна на армијата. Сакам да изразам голема благодарност до Министерството за одбрана, вицепремиерката, министерката за одбрана Радмила Шекеринска, градоначалникот на Скопје Петри Шилегов, што експресно прво се расчисти просторот. Знаете, ова беше место каде што со години стоја напуштените бараки на студентскиот дом Медицинар. Се расчисти плацот и се обезбеди место каде што се постави оваа мобилна болница, која што ќе има капацитет од 130 кревети, практично дуплирајќи го капацитетот на инфективната клиника тука во Скопје. Ова е место кое што одлучивме дека е најдобро да биде место кај што ќе имаме доволен број на кревети, многу поголем од сега актуелниот, заради тоа што тука е центарот на експертизата, специјалистите по инфективна медицина, понатаму медицинските сестри, вклучително и резервниот тим од другите клиники кои ротира како поддршка на клиниката и на вработените кои што имаат соодветен распоред на работа. Целосната инсталација, целосното ставање во функција ќе биде во текот на следната недела. Искрено се надеваме дека нема да биде потребен. Сега, за сега, нешто над 50% е пополнен капацитетот на самата клиника. Верувам дека ќе имаме крива на прием на нови пациенти, кој што ќе биде практично амортизиран од самата институција, од клиниката. Ви благодарам.